Животот знае да биде немилосрден кога финансиите ја држат главната узда. Броени слоеви од кромит, сол и помалку од четврт леп. Тоа е кадарот кој го гледате, но токму овој приказ е единствениот оброк на седум деца денеска. Осмиот член, мајката нема да јаде за да остане нешто за утре. 3 години сум во истата состојба. Без струја, без храна, без хигиенски средства. Болни се децата, не можат редовно да одат на школа, помош немам од никаде. Социјална помош не можам да земам, немам пари да ги извадам. Извадите и од катастаро потврда. Зашто треба за секој посебно, а јас немам пари. Проблеми со малолетните што морат да одат на школа. Поите се болни и гладни, отколку што можат да пратат настава. Не, на 3 дена еднаш. Немат секој ден. Оваа жена со која судбината си поиграла, не излезе во јавност бидејќи незината деца, 5 малолетни и 5 полнолетни, за кои едва ја успева на 3 дена да им обезбеди корка леп за да ги залаже виежите во празните детски стомаци. Се малтретирани и понижувани поради нивниот економски статус. Огрев немаат, живеат во мрак, бидејќи струјата им е исклучена, дополнителна мака им е и керијата која ја плаќаат за станот. Најчесто сидам заклучена дома, никој не иди. Во однос на облека, како се снаоѓате за децата? Од едно на друго му ќе пресменувам лиштето. Најкритично е за храна и за капење, за струја. Како се? Измрзнати се, немаме огрев, ништо нема. Ништо. Како ги одржувате хигиенските услови? На плинско за кафето, топла малце вода и така. Колко шо можам ги капам. Ама многу е ладно. Денеска малку светлина се надвисна над нив со скромна донација во храна од страна на Сдруженијето на хуманитарните работници, но тоа е само одложување за ден-два на секојдневната потреба. Ние се трудиме, значи ги посетуваме, ќе ги посетуваме и натаму. Знаеме дека ова што го донесовме е само мала корекција на семејниот буџет. Меѓутоа толку можеме, толку правиме. Ето есента ја поминавме со нашите активисти, правејќи ајвар, компоти и лутенки и така тоа, да можеме малку да ги помогнеме семејствата. Ова семејство, навистина е, господјата е мајка херој, единствената жена која родила во Битола христијанка 7 деца. И ја те апелирам кој може и како може да помогне. Поводот за посета на Сдруженијето во Домот Ново Битолско семејство е акцијата која во континуитет ја прават и ги посетуваат многодетните семејства. Мислам дека ова семејство со 7 деца, ако сакаме да го сочуваме наталитетот, таа ги родила за себе, нели? Меѓутоа, мораме да признаеме дека ги родила и заради нас, заради нашето општество. Нели стално потенцираме 3 и повеќе деца во семејство? 2 деца се деца на наталитет, деца проста репродукција. Дури третото дете е детето на наталитетот. А таа ако родила 7, значи родила уште за 6 семејства наталитет. Што е она што може да се направи за ова семејство зависи од повисоки станци во обштествениот систем, но на крај секогаш се реализира онаа народната. Ситиот на гладниот не му верува дека е гладен.